Фудбалскиот клуб Брегалница денес во рамките на петото коло во Првата македонска фудбалска лига ќе го одигра првиот натпревар на стадионот Никола Мантов во Кочани. Како домаќин во Кочани, Брегалница ќе го пречека актуелниот шампион Вардар. Инаку во последниот одигран натпревар, сините загубија од Шкендија со резултат 5:1. Дали новата локација ќе ѝ донесе повеќе среќа на Брегалница, останува да видиме. Најдобриот македонски европретставник Работнички пак, по две недели, ќе одигра прволигашки дуел, и тоа в недела со Силекс на Ѓорче Петров. Работнички не ги одигра своите последни два меча со Ренова изминатиот викенд и со Младост Царев Двор, кој според распоредот требаше да го игра дома поради настапот во плеоф фазата во Лига Европа. Хоризонт Турново ќе ја дочека Шкендија на својот стадион. Ренова во Гостивар е домаќин на Шкупи, а Металург на стадионот Борис Трајковски ќе го дочека Младост Царев Двор. Сите натпревари се играат денес со почеток од 16 часот и 30 минути.